Поздрав почитувани гледачи на телевизија 3, емитуваме вести. Неофицијално раководството на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија донело одлука да го подржи Стево Пендаровски од за председател на државата. Од избори на партијата неофицијално медиумите дознава дека попладневно состанок на раководството на СДСМ е одлучено Стево Пендаровска да биде подржан за кандидат за председател на државата. Ова одлука велат избори во СДСМ денови веќе се најде пред членовите на извршниот и централниот одбор на партијата. Наредните денови се повеќе планирани средби со коалициони партнери, а на 3 март да биде и официјален да се одржи официалната промоција на конвенција. Гордана Силјановска-Давкова ќе биде кандидат за председател на државата на ВМРО-ДПМН. Само таа се пријавила на огласот. Тоа е единствен кандидат кој се пријавил на огласот од ВМРО-ДПМН, кој заврши синоќа до 17 часот, пренесуваат медиумите. Денеска лидерот на ДУИ Али Ахмети сообшти дека кандидат за председател на државата од ова партија Бујар Османи, министер за надворешни работи. При тоа е сообштено дека тоа е отличен кандидат. Синоќа Стефче Јакимовски беше избран за кандидат за председател на државата од партијата ГРОМ. Тој нагласи дека станува збор за искусен политичар кој може да стори многу за државата. За прв пат кандидат ќе има и Бошњачката заедница во Република Северна Македонија. Таа е Мерсиха Смајлович. Министерката за култура Бисера Константиновска-Стојчевска се обрати на честувањето на 21. февруари Меѓународен ден на мајчин јазик во Институтот за македонски јазик Крстен Мисирков, а каде што се испраќа единствена порака «Јазиците се важни». Нашиот мајчин јазик, македонскиот јазик, е реалност во светската ризница на јазици. Низ науката, културата и образованието, заштитен, недопирлив, единствен јазик е тој, македонскиот. Изминатиот период, Институтот за македонски јазик Крстен Мисирков беше наш партнер во изработка на новиот закон за употреба на македонскиот јазик, кој е траен влог за нашиот идентитет и посебност. Со ова покажуваме дека научните работници даваат подршка во институциите, се вистинскиот и најсилниот беден за заштита на нашата култура и историја на нашиот јазик, истакна министерката за култура Константиновска-Стојчевска. При тоа таа дополни дека Министерството за култура преку годишните конкурси за подршка на проекти од национален интерес и преку другите механизми секогаш е партнер и одржувач на процесите за зачувување и промовирање на мајчиниот јазик, не само на македонскиот, туку и на сите јазици што се говорат во нашето општество. Од клучна важност е на 5 мај да излезат и да гласат, затоа што е начин да се избере кандидатот за нов председател на државата и при тоа да се каже се она што значи иднина за ова земја, вели во интервју за Канал 5 телевизија американската амбасадорка Агилер. Предизвиците со кои се соочува Македонија денеска се далеко од комплексни од про ова или про на тоа. Не станува збор за единствен избор. Има многу прашања за кои веруваме дека граѓаните на ова држава бараат да слушнат решенија и да видат акција. Интересниот дел на ова е дека имаме избори и во Соединетите Американски држави. Исто така годинава, како што знаете, дека секогаш ќе има кандидати кои ќе работат да создаваат похаотична средина кои не ги а адресират вистинските прашања, истакнува Агилер. Но додава таа дека многу е важно, а најпрво гласачите дали во Македонија или во Соединетите Американски држави да се едуцират, да бидат свесни за тоа кои се различните гледишта на политичките партии, да размислуваат за нив и да бидат свесни за дезинформациите, лажните вести, а потоа да го погледнат изборот и пред нив да побараат кандидатите да имат визија за еднината на државата. Тоа беа вестите од нашата земја. Продолжуваме со информациите од нашиот регион.
Во меѓуопштинскиот центар за социјални работи во Дебар информираат дека и во општина Дебар има семејно насилство. Станува збор за ретки случаи, но сепак како социјална појава проблемот е присутен. Според податоците што ни ги изнесе директорот на центарот Крешник Пајчуку, минатата 2023 година се регистрирани само 4 случаи на семејно насилство. Проблемот е актуелен без разлика што бројот е мал, вели Пајчуку, и додава дека институцијата која тој ја води ги има преземено сите мерки кои се битни против семејното насилство. Тој истакнува дека најмногу насилство во семејствата има врз жените, но има и случаи кога членови на семејствата се однесуваат насилно и врз постари лица. Сите случаи на семејно насилство се решени во согласност со законските норми. Пред известно време заврши проектот за санација на објектот на противпожарната единица во Дебар. Командирот на противпожарната единица Джетан Мифтаровски информираше дека санацијата на објектот овозможи вработените да имаат одлични услови за работа. Станува збор за проект на општина Дебар, добиен преку планскиот центар Југозапад од Охрид, а висината на средствата одвоени за оваа активност беа 90.000 евра, вели Мифтаровски. Во 2023 во соработка со Југозападниот регион, во висина некаде од 90.000 евра е извршена реконструкција целосно на домот, значи во двата спата, санитарните јазли и во дело на гаражите. Со тоа што се заобиколи една, се создаде уствари една амбиент каде што работените во територијалната противпожарна единица ќе можат да работат како и сите други граѓани кои живеат во ова, во овие, да кажам, поднебје и во ова време. Владата на Република Северна Македонија во текот на минатата година и во општина Дебар информираше дека е во изградба колективна стамбена зграда со 47 станови. Станува збор за станови кои се наменети за семејства во социјален ризик и кои немаат стан. Исто така ќе бидат доделени и станови за семејства кои имаат лица со попреченост. Представници на владата најавија дека наскоро ќе биде дадена во употреба оваа зграда. Динамиката на работите привршува, а во првиот спрат ќе бидат доделени само станови за лица со попреченост. Се очекува со 47 станови да се намали бројот на семејства од социјален ризик кои го немаат решено станбеното прашање. Подолг период на патот Дебар-Маврово на локацијата Мелнички мост-Косоврашки мост беше отворена огромна дупка на патот. Истата беше санирана неколку пати, но потоа повторно според институциите актуелни беа подземните води, со што таа беше активирана. Од страна на Државното предпријатие за регионални и магистрални патишта има соодветна ограда за заштита во сообраќајот, но сепак дупката, односно кратерот, со обем поголем од 10 метри станува проблем. За сега нема точни информации кога дефинитивно ќе се санира овој проблем, кој очигледно е дека нанесува проблеми во безбедноста во сообраќајот, бидејќи истата дупка може повторно да биде отворена, како што се случуваше и досега. Пред повеќе години започна изградбата на анекс објектот на Дебарската градинка Брешија. Поради одредени проблеми со планот на објектот, работите беа прекинати. Пред неколку месеци владата одлучи да додели средства дополнително и да ги прифати исправките на проектот, така што се очекува наскоро објектот да се доправи. Директорката на Брешија Айрие Дачи информираше дека со целосната изградба на овој објект ќе дојде до проширување на просторот за потребите на градинката. Овде се предвидува изградба на мини спортска сала и повеќе училници. Во градинката моментално има 370 деца. Почитувани, тоа беа вестите на телевизија 3. Довидување.